Веќе една година сме дел од нерасклинив дел од многу семени приказни, детски родендени, забави, љубовни состаноци, на квалитетен шопинг на сите граѓани. Граѓаните во Capital Mall препозна еден топол, пријателски и урбан простор каде што преферира да го поминат своето слободно време. Ние сакаме да им се заблагодариме на сите граѓани кои што не посетија изминатава година и затоа за нив подготвиме многу поволности, но и родендински подароци кои што ќе траат целата година. Се надевам дека и понатаму заедно ќе продолжиме да оживаме во трговски центар Capital Mall, а ние ќе се трудиме и постојано дополнително да победуваме нови работи на радост на сите.